Да, не е проблем. Значи, почитувана претседател на комисијата, воопшто не треба да има причина за нервоза. Мојот став и моето политичко делување и во собранието и надвор е тоа дека секое прашање треба да се отвори, независно колку е болно. Дури јас сум за прашањата се кажуваат дури чекор понатаму и со име и со презиме. Се разбира, сега нема да го направам во моментот тоа, но само така ние ќе покажеме како треба или како не треба. Во контекст на тоа кој, кога и каде е потпишан, почитувана колешке, граѓаните знаат дека во ова собрание, ако може ред да направите, граѓаните многу добро знаат дека во ова собрание имаме ние парламентарно мнозинство кое што квартално се собира да гласа по 100 закони наеднаш, а се потпишува и зема патни трошкови. Граѓаните мора да знаат дека сега во моментов има пет-шест пратеници од власта и два-тројца од опозицијата на маса во овдека. И дека ако сега се откажеме во моментов и ја стави точката на гласање, точката нема да ви помине. Така што јас се согласувам дека треба секој да си ја заработува платата, исто како што претпоставувам дека вие ќе се согласите дека ова владеачко мнозинство, и кога беше 62, и кога е 64, се собира квартално еднаш, да изгласа по 100 закони наеднаш и дека тоа нема ни Д со демократијата во општеството. Благодарам.